Невладени организации во Албанија денеска протестираат против етничкото изјаснување на престојниот попис во земјата. Македонската заедница кај западниот сосед загрижена, политичкиот представник на македонското малцинство во Албанија за Сител вели, македонците нема да учествуваат на пописот и нема да ги признаат резултатите од него, ако не им се обезбеди посебна графа за етничко изјаснување. Според него, меѓународниот фактор поставува двојни стандарди. Додека на албанците во Македонија им се даваат сите права, македонците во Албанија ги немаат ниту основните. Нам не е познато правата на албанците во Македонија и правата на сите малцинства во Македонија. Проблемот е што албанците во Македонија не барат права во Република Македонија, тие знаат што барат, барат голема Албанија, тоа е повеќе од јасно. Во Бугарија ситуацијата е уште полоша. Членката на Европската Унија веќе го спроведува пописот без посебна графа за македонското малцинство. Од ОМО Илинден Пирин веќе излегоа со став дека нема да ги признаат резултатите. Знаете, нема графа македонец. Дори 5 луѓе бе отпуштени од работа затоа што има допуштено во пробниот попис има графа македонец. Освен тоа, билтен од македонски глас беше конфискуван денот пред пописот во печатница и сега пописот тече, имаме веќе некои податоци за нарушувања, за негиране правото на самоопределување, не им дават на некои македонци да се пишат такви. Сител веќе објави дека македонците во Бугарија се присилени етничката припадност да ја напишат во графата останати со молив за потоа да може да биде изменета. Експертите по човекови права молчат. Наспроти бројните забелешки за Македонија дека не ги почитува човековите права, никој не се решава да ја коментира ситуацијата кај земјите кои се членки на Европската Унија и НАТО.